Pred neko je vreme vo Pariz dojde golem turski činovnik i traširi prikazno deka vo Makedonija se појавил крилат бунтовник. Насекаде лутали ни војска ни заптии можеле да го фатат. За неговата глава давале 1000 жолтици. Види, види, што ли? Што ли неке измислат? Јас мислам дека вашата глава и повеќе вреди. Зар мојата трговска глава, што е полна со басми, сол, масло, восок? Вие сте го целелче. Треба добро да се подготви за да успе. Ослободувањето на Македонија зависи само од внатрешно востание. Тука туѓи штикови не се потребни. Секој што мисли поинаку, се лаже себе си. А ги лаже ги. Мой народ поробен на клетах.